За две години власт, СДСМ од најчистиот град во Македонија направи депонија, обвини денес на пресконференција ВМРО-ДПМНЕ. Диви депонии, незаштитена градска депонија, ѓубре и смет на сите страни е сликата која изминативе години ја имаме за Штип. Наместо градот да го намалува бројот на места каде неодговорно се фрла отпадот, дивите депонии се шират и се зголемуваат на сметка на невините граѓани. На ова место требаше да никне шума, да се организираат саеми за органски производи, но не само што нема ништо од тоа, туку ова е едно огромно буниште кое шири неподнослива реа. ПМ честичките енормно се зголемуваат од неселектираниот отпад, со кој несовесно се оперира, испарува метан, граѓаните се гушат од загадениот воздух, а локалните власти не превземаат конкретни мерки за спречување на тоа. ВМРО манипулира со бројките и со граѓаните, реплицираа од Општина Штип. Штип е еден од најчистите градови во државата. Општина Штип ја информира јавноста дека согласно измерените вредности и направени пресметки за Штип се добиени следните податоци. Од дозволени 35 денови на надминување на големината на честичките во воздухот, во Штип надминувањата се само 18 денови и тоа е факт дека Штип е еден од најчистите градови во државата. Општина Штип инвестираше во подобрувањето на капацитетите на возните паркови во јавните претпријатија за одржување и подобрување на хигиената во градот. Стои во реакцијата.